Практично невидливите на овие избори на секаков можен начин се обидуваат да стасаат до публиката. Во овие времиња кога владее оттуѓеност, гостопримството е ценето, а и изгледа убаво кога се нуди некаков привид на топлина. Добар ден и добродојдовте, чувствувајте се како дома. Благодарам многу и се чувствувам многу удобно, многу прекрасно воопшто. Баш ми е мило. Тоа сепак не значи дека секој може да се чувствува комотно, бидејќи во студијата има толку голема фреквенција, што е невозможно да се кренат нозете на маса и да се почувствува домашна атмосфера. Добар ден и чувствувајте се како дома во ова наше студио. Добар ден, секој е добро, убав ден. Веројатно репликата се користи како знак на учтивост, па никој не е невоспитан да каже дека по дома на масата му се пијачка и грицки. Можеби не е на одмет да се размисли на гостинот да му се даде и далечинското за евентуално да смени канал од истата програма и натаму продолжува. Добре дојде и чувствувај се како дома во наше студио. Благодарам, благодарам на поканата, на презентацијата и ќе видиме. Тие што се надеваат дека ќе видат нешто различно се во грешка. Оти и покрај великодушноста и љубезноста, амбиентот како дома не е доволен за такво чувство, особено што нема, на пример, фрижидер, иако и од него пак излегува истиот лик. Добре дојде и чувствувај се како дома во наше студио. И таман кога ќе помислиш дека тој празен од завршува и дека од учтивост сѐ почнува да прераснува, да изгледа како некоја фингирана пријатност, во која од здодевност гостинот ќе го побара пасвордот за вифи, се случува изненадување. Добре дојдовте и чувствувајте се како дома во наше студио. Благодариме на поканата. Ви се допаѓа ли тука? Супер е, зашто да не се допаѓа? Што има не? Супер е, спремно сѐ, добри луѓе, друго што да кажем. Тоа е. Благодариме. И на крајот, навистина, нема крај. Добре дојдовте и чувствувајте се како дома во наше студио. Добро ве најдов. Добар ден и чувствувајте се како дома во наше студио. Добар ден, благодарам на поканата. Добре дојде, Гоце, и чувствувај се како дома во наше студио. Добро ве најдов. Фала, благодарам. Ама доста е. Фала и пријатно. Добар ден и чувствувајте се како дома во наше студио.